Од утре до 5 ноември започнува пријавувањето на студентите за субвенциониран студентски оброк за академската 2025-2026 година. Правото можат да го користат редовни студенти на додипломски студии кои имаат месечен приход помал од минималната нето плата, како и студенти на постдипломски интегрирани студии на државните и приватните универзитети во земјата. Студенти кои досега не аплицирале, а ги исполнуваат условите, како и оние на кои им било прекинато правото на субвенциониран оброк, доколку сега ги исполнуваат потребните услови. Информираат од Министерството за образование. Покрај ова, од 1 до 15 ноември годинава ќе трае и пријавувањето по конкурсите за четири категории студентски стипендии. Оваа година Министерството за прв пат доделува и 15 стипендии за студенти запишани во прва година на студиски програми по македонски јазик. Аплицирањето за сите категории се врши исклучиво електронски преку платформата euслуги.mon.gov.мк.